Радост и среќа за повеќе од 400 деца со посебни потреби и деца без родители во забавниот парк Зимзоленд во Аеродром. Невладините и Министерството за социјална политика организираа предновогодишна забава за дечињата. Дедо Мраз им подели пакечиња на сите, а возењето на вртелешките за нив беше вистинско уживање. Што доби за подарок? Пакет. Со Дедо Мраз се сликаше? Не. Со Мики Маус? Да, пакет. Убаво ли е? Среќен ли си со него? Да. Подарок. Пакетче доби? Да. Добро е, има многу подароци внатре. Со Дедо Мраз се сликаше? Не. Заменик министерот за демографија и млади Ѓоко Велковски рече дека вакви настани треба да ги има почесто. Со него беа и дел од скопските градоначалници кои заедно со Дедо Мраз исто така им поделија пакетчиња на дечињата. Денеска над 400 дечиња со посебни потреби бидат токму дел од еден ваков прекрасен настан, каде што доделивме пакетчиња, а секако и желбата да овие дечиња се возат на реквизитите позади нас, нели, е огромна и има таа можност денеска. Имавме сите можност да видиме премногу среќни дечиња кои што уживаат во денешната забава организирана од страна на организаторите и се надеваме дека и во иднина вакви настани ќе придонесуваат за повеќе насмевки кај дечињата. Зимзоленд е радост за сите скопјани, а ќе биде отворен до 19 јануари.